откажување од брсна храна, него откажување од обемна количина на храна. И сега православниот све тие постои се доста строги. Пример е само за Великденскиот пост трае 48 дена и 49-тиот веќе може да се мрси. Сега ако ги насобереме во сите пости во православниот свет, тука рачунајќи ги нели средите и петоците, кај што исто така се пости, испаѓа дека 219 дена во една година, од 365 дена треба да се поста. Значи се работи за една доста строги постои. А што се несува кај римокатолиците, нели со самото одвојување на црквата 1954 година, доаѓа и до одвојување и на некои и на многу закони што важеле во тоа време, нели, заеднички кај сите христијански цркви. Пример, кај римокатолиците тие работи се доста упростени, доста се за разлика него од кај православниот свет. Таму вторникот, значи кај римокатолиците пред постот, вторникот се одржува карневал. Карневал значи, всушност називот на карневал е збогум на месо. Карневал значи збогум месо, значи со тоа црквата им дава право на луѓето да речеме во вторникот, значи вие можете да јадете, да пиете, да се веселите, да правите секаков џумбус. Значи, али од утредента, а утредента е ден од пепелница, некој што го нарекува, значи од среда, кај нив започнува постот, од среда веќе мора да се пости и при тоа целиот пост да помине во еден мир и во една тишина. Значи тоа е всушност кај нив и кај нив постот е да, многу либерален за разлика од нас. Друга разлика е тоа што кај римокатолиците пример они се откажуваат само од месо и од сите сувомеснати производи, значи се она што содржи крв. Е сега, идејќи со текот на времето, нели времето на некој начин иде паралелно со црквата, са и самите свештеници кај нив уште повеќе го либерализираат тој пост. Е сега, доколку да речеме некој во за време од тој 30-дневен пост што е кај нив Великден, што е само еднаш во годината, не може да се откаже од месо, значи навикната е да речеме некој си да јаде месо и не може без него, он тогаш мора да се откаже од некој си друг грев. Да речеме од ни или од некој си друг порок. Пример, да не пуши од цигарите. Доколку и од тоа не може да се откаже, мислам и од месото и цигарите, мора да се откаже од некој друг порок, да речеме да не пие. Или па доколку и од тоа не може да се откаже, да се откаже од некои интимни средби со неговата жена. Значи кај нив постот е многу либерален во однос од православниот свет. А доека што се однесува кај протестантите, они па воошто немаат пост. Мислам, они немаат ни некакви си вакви строги официални работи кои што се работи во православијата или во католицизмот. Дали ќе биде претешко прашање за тебе ако се вратиме во она така наречена, во нашиот некогашен социализам до скорашен? Која е причината поради која во социјалистичките земји религијата беше некако во втор план? Па видете, што нам, јас сум роден во тој период, нели, во тој комунизам, во тој социјализам, религијата која беше, па најверојатно они сакаа да си, видете што направија комунистите. Значи, они, ако го земете крстот има четири крака, има четири краци, нели? А доека комунистите сакаа да завладеат, и сега они крстот само го промени, односно долниот дел го расшири и додаде уште еден крак. Така да нивниот крст едноставно беше со пет краци, односно звездата. Е сега, зашто тоа го направија? Може да има и некоја причина, мислам, првенствено тоа потикне од Советскиот Сојуз, нели, од првата социјалистичка држава, од причина што Советскиот Сојуз беше многу религиска држава. Таму имаше и православни, и римокатолици, и голем број на евреи, и муслимани, и сите. Сега, за да не дојде до тоа е меѓурелигиски судир во една таква голема држава и за да може државата, нели, полесно да владе, они мислам дека од таа причина ги ја на некој начин ја забранија религијата, мислам, и иако официјално никогаш во Советскиот Сојуз не на некој начин не беше забранета религијата, мислам, во прошлава емисија
кога зборевме за Јури Гагарин, во собата на Јури Гагарин, мислам, еве ја имам на слика, во собата на Јури Гагарин, кој што важил, нели, за еден тврд комунист, односно морал да биде еден таков комуниста во левиот агол, во левиот горе нагол од собата, мислам, таа слика можете да најдете секаде на интернет и било каде, ќе видите дека во левиот агол горе му постои икона сова. Значи, комунистите ја, ете така, не ја пропагираа црквата, меѓутоа, добро, не ја забранија, меѓутоа, сепак она на некој начин се живееше паралелно со народ. Мислам, исто се карактеризира и кај нас, мислам, јас сеќавам као дете, ова собирање на млади луѓе, што тогаш сега се прави, нели, пред соборниот храм овдека во Скопје или во другите цркви овдека во градот, пред едно 20-30 години се правеше пред црквата Свети Димитрија, нели, кај Камениот мост. Така да, мислам, таа традиција, што знам, они пробаа да уништат, меѓутоа видоа дека е тоа иде многу тешко, дека може само да си направат непријатели и после на некој начин мислам дека дигнаа раце и од сето тоа и дозволија да си течат работите како што. Такова беше едно тампон прашање, да се вратиме на нашата тема. Колку астрономски е поврзана звездата што ја прателе тројцата мудреци, дадени во Библијата, со раѓањето на Исус од Назарет? Па да, видете, има тука неколку совпаѓања со таа звезда. Таа звезда во неколку наврати се пишува. Посејава една конукција кај и помеѓу Јупитер и Сатурн седмата година пред Христа. Исто сејава еден спој на звездите, значи да стануваат една помеѓу друга, значи Јупитер застанува позади Венера, гледа на небото. И притоа сејава една огромна звезда. Меѓутоа, тоа се ова втората година пред Христа, на 17 јуни втората година пред Христа. И ако земеме, гледано од библиска точка, од библиска гледна точка, мислам дека овие податоци и не се баш најточни. Од една проста причина што во Библијата многу во стои е запишено дека Исус почнал да проповеда во 15-тата година од владењето на кралот Тивери. А кралот Тивери според римските закони стои дека владеел од 14-та година до 37-та година, кога умрел од природна смрт. Значи, еден од редките владетели кој што не бил убиен во Рим. Е сега, исто така во Библијата се споменува дека Исус е раснат на 33,5 години. Значи, ако земеме сега да направиме една... А исто така и во Библијата е запишано дека кога тројцата мудреци отишле и му кажале на кралот, на Ирод, четвровласникот, дека е роден кралот на евреите, Ирод им рекол да го донесат тоа малечкото дете и он да му се поклони на него. Меѓутоа, мудреците ја разврали на неговата лукавост и они не го вратили кај Исус, меѓутоа го однеле нели во Египет. Е сега, според римските закони стои дека Ирод, четвровласникот, починал 749 година, март или април месец, според римскиот начин на бројање на годините, што одговара со четвртата година пред Христа. Значи, ако ги собереме овој период од четврта година до 29 година, испаѓа дека Исус живеел во тој период од, значи, од таа четврта година па се до 29 година. Мислам, тоа исто се совпаѓа и со еден друг римски податок, кој што кажува дека прокураторот на областите Јудеја, Идумеја и Трахонитида, Понти Пилат, владеел во тој период, во тие три епархии во тоа време, од 26-та до 32-та година, кога бил 32-та година бил разрешен поради некакви си мажазации што ги правил, и 35-та година најден убиен на Средоземното море. Значи, таа звезда што се јавува таму во тој период, значи никако не се јавува во периодот од таа четврта година, кога се смета дека Исус Христос е роден. Значи, се јавува две години подосна, значи втората година пред Христа, или имаме едно совпаѓање на звездите Јупитер и Сатурн седмата година пред Христа. Значи, меѓутоа, тоа во Библијата е земено како еден многу голем настан. Затоа што сите овие евангелија, ајде да речеме евангелијата што се напишани од четирите евангелија, они се напишани во периодот некаде од 60-та година па до 100-та година после Христа. Значи, така да овој астрономски феномен, значи ова
ова појавување на исто место на Јупитер и на Венера, значи втората година, е земено како некако си некој астрономско совпадење на небото со раѓањето на Исус Христос.